Во последните 24 часа се направени 1348 тестирања, а регистрирани се 182 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 107, Тетово 23, Куманово 14, Ресен 13, Охрид 6, Струга 5, во Штипи Гостивар по 4 лица, Битола 2, во Струмица, Кочани, Берово и Неготино по 1 лице. Починати се 6 лица, двајца пациенти од Скопје, двајца од Куманово и двајца од Тетово. Во градската општа болница 8 септември починати се 5 лица, двајца пациенти од Тетово, еден на возраст од 81 година, хоспитализиран на 16 јуни и пациент на 72 години, хоспитализиран на 12 јуни. Кај тројца пациенти вирусот е потврден посмртен, пациентка од Куманово на 64 години и уште двајца пациенти од Скопје на возраст од 68 и 65 години. Во Куманово почина пациент на 85 години, хоспитализиран на 10 јуни. Денес Институтот за јавно здравје бележи и 33 оздравени пациенти. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 4664. Бројката на оздравени пациенти е 1836, на починати 216, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2612.